Полскиот амбасадор Војциех Тицински денеска беше во посета на општина Градско. Тој се сретна со градоначалникот Роберт Бешовски, пошто заеднички ја посетија детската градинка, во која преку проект на оваа амбасада е подобрено предучилишното образование во Градско. Двајцата изразија задоволство од соработката и најавија и нови заеднички проекти. Многу се радувам дека како амбасадор на Република Полска сум тука во Гмина Градска. Соработка меѓу Полска и Македонија е позитивна овдека на Балканите. Ги реализираме многу проекти и политички и господарчи. Соработуваме пред се со владата на Република Македонија. Многу важен партнер за нас се и локалните општини и власта локална. Соработка со Македонија е во добра смисла. Се надевам дека Македонија набрзо ќе стане членка на Европската Унија. Им помагаме на локалните власти во форма на малите грантови. Тие се мали проекти и имаат за цел да им се помогне на локалните општини и локална власт. И после средба тука и завршната опција на малиот грант, помош на баш малите деца е најдобра и најблагодарна. Дека оваа помош ќе биде за целата локално население, а нарочито за овие мали дечиња, тригодишни, четиригодишни. И финансиравме купување на опрема и едукативна помош за градинката. Скоро се тука е финансирано со помош на нашата амбасада. Мојата прва работна средба по преземањето на функцијата градоначалник беше токму на мое задоволство во амбасадата на Република Полска и сакам да искористам оваа прилика да ја потенцирам силната поддршка на Република Полска за нашите евроатлантски интеграции. Општина Градско пред една година отпочна реализација на стратегијата за подобрување на условите за работа и престој на дечињата и вработените во градинката Кукичиња. Таа стратегија со првиот дел опфативме нова доградба на градинката, со која што добивме 150 метри нова површина, нова занимална трапезарија и канцеларија за вработените, а додека вториот дел опфати реконструкција на стариот дел, со кој што направивме внатрешно уредување, промена на кровната конструкција на објектот и уредување на кујната. Сакам да изразам голема благодарност до амбасадата на Република Полска и амбасадорот Војцех Тицински, кој што ни овозможија да го реализираме проектот за подобрување на предучилишното образование во градинката Кукичиња. Со овој проект извршивме набавка на опрема, нагледни средства, голем број на едукативни играчки, голем асортиман на предучилишен прибор, нови масички, столчиња за занималната, во трапезаријата, смарт телевизор, како што гледате, и други работи. И од 1 февруари дечињата, 30 дечиња, имаат подобри услови за едукација, а воедно и вработените за работа. Технички прием, да, направивме, сега имаме мали доуредувања, нели, на новиот дел. Инаку, треба да го ставиме во скоро време во употреба новиот дел на градинката. Потреба имаше голема и затоа направивме доградбата на градинката, за да можеме да го зголемиме капацитетот и бројот на примени дечиња, кои што можат, нели, да престојуваат, и нашата намера е да ги подвоиме на две групи, каде што ќе може да бидат, сега се повозрасни дечиња, така да може да бидат и од помалите дечиња, од пониската група. Се надевам дека после пуштањето во употреба на градинката, дека ќе овозможиме, ќе створиме, нели, услови да заедно со Министерството за труд и социјала направиме еден нов правен субјект кој што ќе функционира во рамките на општина Градско.